Порталот Прес24 на 3 октомври објави содржина со наслов „Аксиос 59,3% поддршка за ВМРО-ДПМНЕ, а 10,7 се изјасниле за СДСМ“. Објавата на Прес24 е манипулативна и невистинита, бидејќи она што се тврди во насловот не се резултати од одговори на прашање за кој кандидат ќе го дадат гласот граѓаните на изборите или која партија ја поддржуваат, туку се однесува на прифатливоста на слоганите на двете партии за испитаниците. Прашањата од кои се извлекува насловот се: дали сметате дека СДСМ и нивната коалиција се најдобри, поврзано со слоган на СДСМ за локалните избори, и дали би се согласиле дека треба да се создаде нова иднина, поврзано со слоган на ВМРО-ДПМНЕ за локалните избори? Овие прашања се несоодветни за една предизборна професионална анкета, бидејќи се нејасни и наведувачки, што и не е чудно, кога доаѓаат од организација за која речиси да нема никакви јавни податоци за нејзината работа и која за прв пат пред јавноста се појавува со анкета. Затоа, граѓаните треба да внимаваат со вакви објави и анкети, особено во предизборниот период. Тие очигледно немаат за цел да ја информираат јавноста, туку да создадат впечаток за предност на една или друга партија и да ги охрабрат или да ги обесхрабрат нивните поддржувачи. Затоа често пати во Македонија се случува анкетите целосно да го промашат резултатот, а резултатот се гледа на онаа најрелевантна анкета, на денот на изборите.